Почитувани, владата на СДС и ДУИ исплаќала пари за проекти за кои немала целосна евиденција дали средства да се потрошени за намената за која и се префрлени. Државниот завод за ревизија во својот извештај за 2021 година нотира дека владата на СДС и ДУИ за подпроектите кои се дел на проектот за локална и регионална конкурентност исплатата кон доболувачите ја врши од буџетот на владата, при што владата нема целосни информации за искористеността на средствата за намената за која е планирана програмата, како и податоци дали градежните објекти и опремата се целосно евидентирани како државен имот кај крајните корисници. Владата на СДС и ДУИ префрлале милиони, а не знаела дали и како се потрошени средствата. Ова не е констатација на ВМРО-ДПМН, ова го утврдил државниот ревизор. Неодговорното трошење на народни пари имало пандемиски размери. Власта на СДС и ДУИ очигледно е дека не водела сметка како и каде завршуваат парите, додека завршуваат кај фирми близки ним. Власта на СДС и ДУИ со милионите за кои не знаат каде завршиле, можеле да направат десетина градинки или да набават стотина амбулантни или возила за гаснење пожар. Неодговорното однесување завршува. Неспособноста завршува со нив. Владата на ВМРО-ДПМН работи 100% одговорно за твојата иднина.